Пробиштип и оваа година ќе инвестира во развојот на туризмот во селото Лесново, каде што се наоѓа Лесновскиот манастир, еден од најубавите во земјава. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека со 3,3 милиони денари ќе инвестираат во осветлување во најголемата пештера и ќе се изградат летниковци на неколку локации за туристите. Средствата од 2 милиони денари се обезбедени од Министерството за локална самоуправа, а 1 милион и 300 илјади денари се од општинскиот буџет. Со овие пари планираме да направиме осветлување уште на едната најголема пештера на почетокот на Лесново, на една многу интересна локација. Понатаму ќе направиме и уште неколку летниковци, два поголеми, едниот во местноста викана Борија, каде што најголем дел од туристите, посебно за време на викендите, доаѓаат. Таму ќе има изградено и скара, како и чешма за овој дел од Лесново, ќе бидат поставени и урбана опрема. Тоневски забележа дека општина Пробиштип во наредниот период ќе даде уште еден поголем акцент за развојот на туризмот во Лесново, каде што со новиот детален урбанистички план, кој е во фаза на изработка, е предвидена изградба на викенд населба, но има и плацеви за хотели. Најзначајни проекти се изработка на водоснабдителен систем, со што Лесново трајно го реши проблемот со водоснабдувањето, изработка на фекална канализација во Лесново, изградени се паркинг простори, асфалтирани се улички во Лесново, направено е едно повеќенаменско игралиште, реконструирана е старата месна заедница, школото е претворено во дел сместувачки капацитет, дел музеј од старото школо во Лесново, веќе имаме инвестиции во делот на угостителството, тоа се наши објекти кои што се изнајмени на приватна компанија. Пробиштипскиот градоначалник смета дека во текот на наредниот период инвеститорите ќе вложат во изградба на сместувачки капацитети и во угостителски објекти, кои на туристите ќе им овозможат поквалитетен престој во живописното Лесново.